Мерки за пензионерите со ниски пензии ќе има. Напише на својот Facebook профил Министерката за труд и социјална политика Јованка Тренчовска. Ќе се носат социјални мерки за пензионерите со ниски пензии, а потоа ќе се пристапи кон ново законско решение за минимална пензија или измена на постоечкото. Многу е важно приносењето на предлог мерките и законското решение за пензиско осигурување или негови измени, да се води сметка за стабилноста на пензискиот систем и пензиите да продолжат да се исплаќаат навремено и редовно. Сите досега пристигнати информации и барања на пензионерите ќе бидат земени во предвид. Пошто ќе се донесе соодветно решение, објасни Тренчовска. Ќе се користат анализи и информации подготвени од страните вклучени во работната група за кои ќе се дискутира, а сите пристигнати предлози ќе бидат разгледани. Работната група ќе работи интензивно со средби до два пати во неделата со цел што поскоро носење на предлог мерки и законски решенија. Денеска беше одржан првиот состанок.